Сообштението со кое јавното обвинителство ги повикува институциите да отпочнат постапка е смешно и трагично истовремено. А уште е потрагично тоа што обвинителството потенцира дека отвора предмети под допрен глас, кога има сериозен сомнеш за криминал. Па што е поочигледно тоа внукот на Али Ахмети, политичар од кого зависи владата, да добие 39% од деловен објект вреден 30 милиони евра?